Јас сум Александра Танасовска, имам 27 години и обуката за изработка на филигрански накид ја започнав пред 4,5 години. Претходно учев гимназија, уметнички смер, па потоа се запишав на архитектонскиот факултет во Скопје и допирна точка со бизнис и претприемништво скоро и да немав. Така што изминатите години ги посветив на учење нови работи во сферата на бизнисот, различни обуки посетував од типот на комуникацијски вештини, продажни вештини, дигитален маркетинг, бев дел од акселераторската програма на Seed Hub за стартапи и паралелно цело време работев ја да усовршував техниката за работа со сребро. Чувството да го направам следниот чекор, односно да го отворам моето студио, се роди токму во пандемија и тоа чувство на сигурност дека тоа е вистинскиот чекор понатаму за мене не доаѓа толку едноставно. Во последниве месеци, откако го отворив моето студио во Старата чаршија, повеќе сум посветена на дигиталниот маркетинг, на онлайн продажба, доставување на нарачките до домашна адреса, да го избегнеме оној близок контакт. Филигранството не е дејност што се совладува за еден месец или за година. Напротив, бара многу години работа, многу трпение, многу прецизност, многу грешки и секоја ново парче кое што го изработуваш те учи на нешто ново. Искрено, ништо не би променила. Значи, сите работи кои што ги научив изминатите години ме направија да сум ова што сум денес. Така што дуќанчето што се наоѓа во Старата скопска чаршија никако не е случајност. Значи, таа е чуварот на старите занаети. Тука се старите мајстори, златари од кои што секојдневно учам постојано нови работи. Така што искрено на вистина апсолутно ништо не ми променува. Во ова време на пандемија, кога со особено внимание одбираме каде ќе го потрошиме нашето време и одбираме каде ќе ги потрошиме нашите пари, на вистина е голем предизвик да изработуваш дизајнерски накид кој во моментов представува луксус и истиот да се продава во Старата чаршија. Меѓутоа, и во време на криза, луѓето секогаш сакаат да подаруваат, секогаш сакаат да ги израдуваат своите најблиски. Покрај тоа што изработувам дизајнерски накид, луѓето најчесто доаѓаат со барање стариот накид кој што го имаат оставено од своите мајки баби, некако да им се преработи, дали да им се стопи или да се направи некој редизајн. Вообичаено кога ќе налетам на некое квалитетно парче кое што не вреди да се топи, секогаш им посочувам дека може да му дадеме нов живот на накидот, дека може да го преработиме, да направиме некој редизајн, например од прстен да направиме ланче или да направиме некои обетки. Пораката која што би ја упатила до потенцијалните претприемачи би била веројатно најголемото клише, дека ако навистина го посакуваш нештото, ако веруваш во тоа и ако си доволно упорен, на крај желбата ќе се оствари.